Сашо Мијалков осуден на затворска казна од 8 години за случајот Трезор. Пресуди добија и останатите обвинети. Гуран Груевски 15, Тони Акимовски и Небојша Стајковиќ по 5 години затвор. Судот ги прогласи за виновни за злоупотреба на службената должност во набавка на британската опрема за следење на комуникациите. Судиката во предметот рече дека обвинетите го ставиле личниот пред државниот интерес. Власта треба да се практикува во рамки на законските ограничувања, имајќи го предвид државниот, а не приватниот интерес. Сепак, за жал, ова е случај во кој приватниот интерес бил ставен пред државниот. А обвинетите кои требале да го штитат државниот интерес се токму оние кои со искористување на службената положба и овластување ги прекршиле правилата со цел реализација на приватен интерес. Обвинителот на предметот Рајче Пеливанов побара мерката притвор да важи до правосилност на пресудата за случајот Трезор. Причините за ваквиот предлог на јавното обвинителство е делумно идентичен и по она што се произнесовме во предметот Таргет Прдина, а тоа е дека преку Европол се потврдени податоците дека обвинетиот Сашо Мијалков има дозвола за престој и регистрирана адреса на живење во Прага, Чешка Република, но и дека поседува две возила кои се регистрирани на негово име. Одбраната пак смета дека нема потреба од таква мерка бидејќи нивниот клиент Сашо Мијалков нема да се даде во бегство. Одбраната смета и тврди дека ваквата теза е погрешна и оди во прилог на тврдењето дека некој во конкретниот случај, мојот клиент кој што има повеќе бизниси во државата, во никој случај нема да го направи тоа. Тоа е причина повеќе да остане во државата. Заради нанесената штета врз државниот буџет, судот исто така донесе одлука обвинетите да ја вратат сумата во државната каса во износ од околу 600.000 евра, додека околу 160.000 евра и неколку возила ќе бидат конфискувани од компанијата Финзи, која била посредник во набавката на опремата за прислушкување. Мијалков досега е осуден на 20 години затвор, 12 во случајот Таргет Фрдина и сега 8 во Трезор.